Секторот за внатрешни работи Струмица поднесе кривична пријава против 41-годишниот БК од Прилеп поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела, злоупотреба на лични податоци и измама. Пријавениот, лажно представувајќи се во име на лица од Струмица, преку мобилни апликации, довел во заблуда жена од Скопје дека ќе ѝ помогне при купување на три апартмани во Струга, зашто во неколку наврати извршила уплата на парични средства во износ од 23.000 евра, но ниту ги добила апартманите, ниту ѝ биле вратени парите, информираат од МВР.